фирми ќе бидат ослободени од обврската на вработените да им исплатат К-15. Зошто по само една година работодавачите се премисля и побара укинување на регресот? Колку работници минатата година беа изиграни од газдите кои ја злоупотребија мерката? Добро вечер со топ тема. Еве, видовте што е топ тема за денеска и верувам ги засега многумина од вас, затоа што регрес за годишен одмор или К-15 како што популарно се нарекува, беше договорено и вратен беше на сцена од 1 јули минатата година, кога организацијата на работодавачи и сојузот на синдикатите се согласија дека работниците ќе добијат 8400 денари на име на К-15. Меѓутоа, еве сега сме јуни, доаѓаат годишни одмори, меѓутоа повторно се водат преговори и се ретерира во ставовите, ќе биде ли исплатен или нема да биде исплатен регресот за годишен одмор, како што се нарекува. На оваа тема гости во студиото се Мендерес Кучи, стопанственик, Ангели Димитров, председател на Организацијата на работодавачи, Здравко Савевски, граѓански активист, меѓутоа и синдикалист, синдикална повелба и меѓуетничкиот синдикат за образование, доколку имате уште некоја титула повелете, објаснете, Здравко, и Мара Анчева од Сојузот на синдикати на Македонија. Синдикат на индустрија, енергетика и рударство. Да, енергетика и рударство. Јас на сите ви благодарам што се одзвавте на оваа тема и што, еве, преговорите течат, меѓутоа и овде и оваа дебата е многу битна, веројатно, за тие преговори, да се разликуваат од политичарите кои не сакаат диалог на политичките теми. Добро е што, барем за оваа тема, вие и прифаќате и диалог и тоа многу ме радува. Еве, на почеток и прашањето, по долги години ова е постигнато. Во паузата ми кажавте дека во 93-та се исплакал К-15, во 2007-та се исплакал. Да не зборувам дека во време на поранешна Југославија, и јас како дете паметам дека К-15 беше една радосна вест во сите домови. Меѓутоа, зошто по само една година работодавачите како да се премислија и повторно го ставија на маса прашањето да се исплаке или не К-15, Ангеле? Па знаете, кога станува збор за компромиси, а компромисот е нужна работа во било кои преговори да се направи, некојаш се донесуваат решенија кои као да одговараат на двете страни, али во праксата не се примели. Значи, кога минатата година со сојузот на синдикатите пристапиме кој измена на општиот колективен договор за приватниот сектор во област на стопанството, идејата беше проблемите во имплементацијата на тогаш постојниот општ колективен договор. Значи, 2007 година одредбата за правото на регрес за годишен одмор или популарно наречениот од К-15 беше таа дека работникот има право на регрес за годишен одмор и новогодишен надомес во висина која ќе се утврди со гранските колективни договори. Е, сега, бидејќи во Македонија голем дел од работници не се офатени со грански колективни договори, а за разлика од општиот колективен договор кој важи непосредно и се применува за сите работници, сите работодавачи во Македонија, гранските колективни договори се применуваат само онаму кај што се склучени, значи во име на кој е исклучено, членките, сдруженијата, работодавците кои се членки на тоа сдружение што го склучило гранскиот договор и работниците кои се застапувани од репрезентативниот синдикат. Тоа што значи дека не може генерална обврска за сите да биде? Па фактички имаше право без висина, автоматски тоа право на еден начин можеше да се изигрува, да не се исплаќа. И знаете, појдевме од тоа дека во имплементацијата имаше огромни проблеми. Значи, имавме дури различни судски пресуди за таа работа ако некој работник поведуваше поставка. Судовите некојаш зема во предвид дали работникот користел годишен одмор. Некаде зема во предвид дали фирмата имала добивка во минатата година или немала од некое си претходно право од поранеш Југославија, која тоа право било врзано со добивката на компаниите, иако во тогашниот општ колективен договор немаше такви одредби, значи не беше поврзан со правото. И тогаш седнавме, разговаравме дека не чини вака што се прави, значи мора да биде јасен закон, едно право мора да биде јасно кажано со висина, и компромисот беше тој, правото на новогодишен надомес да биде можност која ќе се утврди со грански колективни договори или со поединичните колективни договори на ниво на работодавач, а додека регресот го утврдивме со висина од 40% од основната плата. Но за ова време, откако се измени оште колективен договор, видовме дека, иако била идејата добра, во имплементацијата имаше огромни проблеми. Маре, имате ли чувство дека се пишманија работодавачите некако која видоа дека тоа треба да го исплакјат и колку тоа ќе ги чини да ретерираат во ставот, со оглед на тоа што па подпишане договор? Па на минатите преговори, Ангел знае, јас се изразив
дека нивниот предлог е на некој начин непринципиелен, бидејќи доаѓа општиот колективен договор важи до крајот на оваа година, значи на крај на годинава мора секако да се преговара. Одново да влеземе во преговори, особено што еве работодавачите имаат и предлози и за други некои промени во истиот, а меѓутоа сега дојде пред истекот на шестиот месец, дојде тој предлог за измена во делот токму на регресот на годишен одмор. Ако земеме во предвид дека правото на регрес се поврзува со најмалку 6 месеци работење кај работодавачот во текот на годината, ние така го разбравме. Значи, ајде додека не поминале овие 6 месеци, mm-hmm. да видиме дали може тоа право да го еве да го ограничиме. Меѓутоа, јас морам да се согласам со Ангел дека што се однесува до примената во текот на 2014 година видовме најразлични. Да, кратење на плата, па на место тоа додавката К15, па на место тоа за да на некој начин буџетот на средства исплатени воопшто на работниците да биде тој истиот, што и не е од економска гледна точка и не е нешто необично за мене барем. Меѓутоа, од друга страна пак исто така и исплата и барање од работниците да ги вратат исплатените средства, при што негде видов во пишаниве медиуми дека всушност профитирала само државата, бидејќи данокот, персоналниот данок се бил платен, а работниците после нето износот морале да го вратат. Различни злоупотреби, точно така. Не зборуваме, јас барем не зборувам за тие кои што еве објективно не биле во можност можеби да го исплатат. Зборуваме за тие кои што биле во можност, а едноставно кажено не сакале. Така, господине Кучи, вие еве како работодавец и стопанственик исплативте ли К15 на вашите вработени? Да, секако, затоа што ние внимаваме кога е се во прашање престапките или кога е, има закон одреден за една работа, се трудиме на некој начин да тоа го почитуваме, без оглед дали ни одговара тој закон или не ни одговара. Сада ве прашам, регуларно го исплативте или ми скиновте одплата? Секако дека регуларен, но дали се сложувам со таквото нешто е друго прашање. Да, вие веднаш реагиравте и тогаш бев и како човек од комората и како стопанственик, дека ова не е мерка која е адекватна на сегашните услови на пазарот, односно не сме веќе во социализам. Ние имаме едно пазарно однесување више у пазар, што како треба да се однесуваме според тие правила. И ниеден работодавач не сака да изгуби ниеден вреден работник. Напротив, тој ќе се труди да го стимулира него. Не затоа што државата му укажува на тоа и не затоа што одредила државата 8.000 да го плати, да му плати на него, или при тоа да му ограничи минимална плата на која што не навикна и не научија, каде што ја бар во зборувам за нас како стопанственици, ретко каде ние плаќаме минимални плати, без оглед која е висината, реалната висина која што ние ја плаќаме, затоа што еден на некој начин синдикатот така сака, или државата така сака, или во меѓу овие две работи некоја се инфилтрираат и разни популистички политики кои што секоја влада на свој начин ги злоупотребува, би рекол. Но во суштина, јас сум поборник на тоа да работникот биде вреднуван, односно награден, според она што тој придонел во компанијата, а секако на секој работодавач многу ќе му значи. А како би го наградиле? Како тоа ќе го прикажете? Значи не со 8400 на годишно ниво, туку може би и со 10 пати повеќе од толку. Значи стимул ќе му додадете на плата? Абсолутно да. И при тоа може би ќе организираме на друг начин како и каде да ги поминуваат одморите тие, со наша стратегија, со наша визија каде, не само да му биде одмор, буквално одмор, туку може би и да научи нешто ново, нешто добро, аха, да влужувате во неговото знање. Да, на некој индиректен начин, не директен, туку малку поиндиректен начин, кои што средства ќе се оправдуваат на крај на краиштата во самата компанија. Здравко, се согласувате ли вие дека треба да бидат наградени оние кои заслужиле на начин како што работодавецот ќе пропише да ги прати на еден убав одмор? Дефинитивно работниците заслужуваат да бидат наградени за својата работа, бидејќи во принцип во Македонија се работи не турбо, туку претурбо. Значи и не се доволно платени работниците за она што го работат.
Но јас воопшто не би се согласил дека газдите многу сакаат да имаат работливи работници. Тоа е сакаат да имаат работливи работници, ама и послушни. И јас би го навел мојот пример кај нас на работа, кај што работев. Значи, се додека јас не почнав да ги бранам правата на работниците, до тогаш бев супер работник, значи си ги извршував примерно работните обврски. Оеднаш кога почнав да ги барам правата, значи исплата на плата во законски временски рок, оеднаш станав лош работник. Така што работодавачите во Македонија не доволно ја ценат работната сила со која располагаат и тоа е еден од големите проблеми и недоволно ја плаќаат и создаваат проблем на осиромашување на работната сила. Во Македонија не се сиромашни само оние кои не работат, туку сиромашни се и оние кои работат. И тоа е поразително сознание за секој работник. Работите, црнчите и на крајот не можете да врзите крај со крај. А тоа во Македонија нонстоп се случува и сега дури една законска обврска за помагање за екзистенцијата, бидејќи да се разбериме, К-15 не е само по име регрес за годишен одмор. Фактички, за голем број работници, тоа е на дополнување на платата со која ќе врзуваат крај со крај, а не да одат на годишен одмор. Според Завод за статистика, 70% од граѓаните на Македонија не може да си дозволат одење на годишен одмор. К-15 не се користи за годишен одмор, туку за гола екзистенција, за голем број семејства во Македонија. Меѓутоа, Здравко, ако се сеќавате и вие сте тука со оваа генерација која го фатила на време кога К-15 значеше и кантасирање, кога К-15 значи и нешто друго уште во минатото и дека секој работодавец, дури и во тоа време кога мислевме дека законот е навистина на страната на работниците, се изигруваше давањето на средства, дури од оние фирми кои што го имаа тоа, имаа добивка. На дневен ред во овој момент требаше да биде како да не се изигрува законот, т.е. колективниот договор во делот на исплатата на К-15. Бидејќи, работодавачите, дури ме изненадува иницијативата на работодавачите за укинување на законската обврз на задолжителноста на исплата на К-15, бидејќи има барем три механизми, голем дел од нив. Значи, неисплата на К-15 во ситуација кога инспекторат на труд не е ефикасен и има ситуација каде што тоа е свест во јавноста дека е доста подкуплив, така што не е баш сигурно дека ако се жалите до инспекторат на труд дека тој ќе излезе на терен и навистина ќе го казни. Има ли мале податоци, извинете што ќе ве прекинам, само во однос на инспекторатот, дали е нотирано колку фирми не дале К-15? Јас не можев да најдам таков податок. Не постои. Како бројка? Јас ќе ви кажам искуството на левичарското движење Солидарност, значи на нашата организација. Значи, до нас работници се жалеле и ние во нивно име сме пријавувале до инспекторат на труд. Досието е половично. Значи, во Скопје сме наоѓале на заобиколување и изигрување од страна на инспекторатот на труд. Во Битола сме имале позитивно искуство. Значи, не секој инспектор на труд е корумпиран и слично, но има такви случаи. Тоа е првиот механизам. Значи, ако не исплатите К-15, не значи дека работникот ќе пријави и не значи дека инспекторот ќе казни, ќе постапува според закон. Втора работа имате. Исплаќате К-15 и после барате од работникот следниот ден да ви ги врати пари. Добро, тоа и Ангеле го спомена дека се злоупотребуваше. Трето, го имате механизмот да пребиете од платата на работниците. Така што имате како работодавачи три механизми кои доста функционираа за изигрување на законот. И сега барате нешто што на хартија барем и дават на работниците некое си право. Така што Ангеле, дали да, добро, тука е дебата, значи да наместо да се види како да не се изигрува законот, вие барате сосема да се укине. Видите, прво не треба да генерализираме. Значи ако имало такви работодавачи кои го законот изигруваат, така да се каже, тоа не значи дека сите тоа го прават. Значи ние имаме грански колективни договори каде е предвидено исплата на К-15 во висина од 80% од основицата, значи од просечната плата. Два пати повеќе него она што е со општиот колективен договор. Значи огромен број компании го исплаќаат. Работата е тоа што ние имаме многу различна економска моќ, финанска моќ по гранките.
и по различните компании. Значи, ние појдевме од тоа да не може сега една компанија да зема кредит ако не може да исплати плата за да исплати К15. И не може таа исплата на К15 да значи затварање на компанијата. На компаниите кои многу лошо стојат. И излеговме со идеја дека мора да се земе во предвиден економско-финанска состојба, не да се укине правото на К15. Дали извинете да би било само оние фирми кои добиваат, има добивка да го исплаќаат, како што било? Па ние имаме грански колективни договори во кои е предвидено дека К15 ќе се исплаќа доколку изнесува до 30% од бруто добивката од минатата година. Значи тие настапиле така. Но ние може да имаме критериуми и за солвентноста на компанијата, за ликвидноста на компанијата, за нарушување на технолошкиот процес, се е тоа докажано. На крајот крајот секој може да ги земе тие податоци. Минатата година. Знаете кога се преговараше? Прифативте да го подпишете сепак тоа. И знаете кога ќе му се даде на работникот едно право, многу е тешко да му се одземе. Тука ги сваќам реакциите на синдикатот и на Здравко. Па добро, тоа стечено право, мислам дека е тоа израз кој се користи, но дека не одговара. Знаете, висината на платите, па и другите надоместоци, во суштина најпрвин зависат од понуда и побарувачка на работна сила. Значи вие не може да барате не знам какви високи плати ако имате огромен, да речеме 27% невработени во државата. Потоа зависат од структурата на стопанството. Вие знаете, еден германски бизнисмен кој дојде во Охрид и тоа со привилегии на државата да вложи во слободна технолошка зона, првата реченица што изговори пред вас медиумите беше: јас дојдов во Македонија да давам македонски плати, а не германски плати. Значи, тој дошол да прави трудоинтензивна дејност, не да прави хай-тек индустрија, кај што додатната вредност ќе биде многу повисока, кај што ќе прави некои не знам какви производи високо квалитетни. Меѓутоа, основата на прашањето им беше кога, знаете, затоа настаната е ситуација на преговори. Затоа што се подпишало, се исплатило или се злоупотребило. Од тука ја разбирам и интенцијата на Здравко кој вели наместо да се разговара како тоа сега да се прилагоди, ние разговараме да ретерираме во ставовите. Ние разговараме како да се прилагоди. Так. Значи, затоа на првото сообщение на вас медиумите беше бараме модалитети. Так. Значи, бараме само оние компании кои имаат финански проблеми, кои се докажливи, пак ќе кажам, со податоци од централен регистар и од завршните сметки, кои на вистина исплата на К15 би предизвикало поголеми проблеми во работењето, за нив да имаме исклучоци. Со тоа што имаше дури предлози од нив да ако компанијата после некоја година излезе од таа финанска криза, тие средства пак да ги исплати. Да, Маре, дали се сложувате со ваков предлог? Како синдикација ве прашувам? Да, видете, без да навлегуваме во детали од преговорите. Мислам, прво и основно, не знам колку е воопшто на јавноста широка познато, меѓутоа, овој општ колективен договор веќе содржи една регулатива која вели во услови на доколку кај работодавецот настанат неповолности, потешкоти и така натаму. Значи, по подготвена програма со која што се укажува на кој начин ќе се излезе од таквите потешкоти. И со согласност од синдикатот, кај тој работодавец, значи, може да дојде до намалување на платите. Значи, не еднострано работодавецот да каже сам, е па годинава баш нешто не ми оди работа и јас ќе ви ги намалам платите, туку низ еден процес на социјален диалог, на едно меѓусебно разбирање и заеднички интерес и на работниците и на работодавачите. Да не бидат отпуштени, да речеме, да не бидат никакви поригорозни. Се дава едно, постои веќе една таква регулатива од почеток на постоење на општиот колективен договор. И затоа ние, барајќи ни се низ тие модалитети, на кој начин би можело, нели, нашиот, конкретно на СИР, иницијалниот предлог беше токму тоа што вие го кажувате. Значи, доколку работодавачот покажал загуба по годишната пресметка, да кажеме, во февруари сега за 2014, во 2015 да нема обврска да исплати. Работодавачите не баш се согласија со тоа, ама пак, ако видиме дека веќе има еден таков механизам, кој што во некој случај се покажал и во пракса, како да значи, веќе е опфатен со... Да, со платите. Сега ние, наш предлог е конкретно да тој механизам исто така се примени и во делот на регресот за годишната. Тука се сложувате во преговори за ова прашање. Во што не се служувате? Во што не се служувате? Како работодавци? Генерално станува збор за една работа која што се гледа од два аспекта. Едното е како да ги на некој начин смириме работниците. Значи, буквално е една социјална мерка која што државата на некој начин сака да го протне. Или на капиџи, како не може на голема врата. Ама на грбот на работодавецот. Но секогаш на грбот на работодавецот и од друга страна станува збор за една мерка која што не е природна. Значи, пак компанијата ќе се врати или ете, на некој собственик на компанијата ќе каже:
што компанијата ќе добие за тоа што вас ве стимулира? Или кај сте му сгрешили на вашиот работодавач, вие, што не ве сакал кога сте почнали да ги браните правата на работници? Ја не се сложувам со тоа, таа констатација ваша, затоа што уште у стартот ви реков. Ние имаме невработени, но немаме работници. Ние бараме работници. Не можеме да најдеме. Било по основа на образование, профили, не знам што. Значи, на ниједен работодавач не му е до тоа да ги, да изгуби еден вреден работник. Напротив, тој природно ќе се труди без тие 8000 часа, пошто тогаш веќе е ограничен, некој ќе се одлучи баш 8400, што не е случај со мојата компанија. Мене ми е срамно тоа да му го кажувам на еден мој вреден мој работник, дека државата рекла така, па толку ќе те исплатам. Не. Ќе се трудам на секој начин да го надградувам знаењето на тој мој работник, кој што ми значи нешто. Не бил перфектен ни кога и дошол, не сум бил ниа перфектен како газда стартно, но со тек на време се развиваме и како компанија, и како воопшто, и како општество, нели? Но и свеста на работниците више го сваќа таа компанија како нивна. Не треба да го гледаат од друг аспект. Добро, меѓутоа Здравко каже кога ги баравме синдикалните права заради неисплатени плати, тогаш работодавецот виде дека не сум добар работник. Абсолютно, заради апсолутно, значи сакам да кажам, не е суштината. Да, сега Здравко веројатно ќе реагира сам без јас да. Не е суштината да се намалат платите. Абсолютно. Да одиме до тоа да ги намалиме и плати, не во обратно сме рекли. Дури еднаш кој изненадивме и министерот за труд и социјална политика го и рековме. Овие минимални плати ќе не доведат тоа да работниците да мислат како да наградат. Затоа што не може да живеат од таа плата. Да, веројатно и двете страни ќе има реакција. Именно, ако тргнеме од тоа, значи, многу е разбирлива вашата позиција и многу е и од економски теоретски аспекти е апсолутно ова валидна. Меѓутоа, дури и од теоретски аспект, нели, се вели дека парите не престануваат да бидат мотив и стимулација, тогаш барем кога ќе бидат базичните потреби на работникот задоволени. И јас верувам дека и вие ќе се согласите дека во Македонија нивото на плати воопшто, значи сега не зборуваме колку е добра вашата компанија или колку не се добри некои компании генерално. Ако гледаме просеци, ако гледаме статистика во која што исто така ќе изразам една резерва, бидејќи просеците што се објавуваат за плата во Македонија, јас не знам, може би се тие исправни статистички методи, не сум толку. Меѓутоа дали се реални работата? Меѓутоа се по една проста аритметичка средина сметани. Не се по... Може ли во бројка да кажете или во сума? А пресметено е толку да ви кажам, да, можам да ви кажам од ова што го имаме како бројка, 21.000 и колку денари е просечната нето плата во Македонија. Меѓутоа, по сите пресметки, ако го земе, бројот на вработените по сите дејности кои што, нели, одредени дејности исплаќаат многу повисоки плати, одредени дејности исплаќаат многу пониски плати. Ако земе дека во градежништвото, во текстилот, најголем, како гранки, тие абсорбираат најголем бројка на вработени, како гранки, а исплаќаат релативно многу пониски плати. Колко е там? Па не знам, во текстилот е 12.000 колку е просекот, нека е и 15. Во металургијата е да речеме 22-3, арно, ама во текстилот ако работа 40.000, а во металургијата 8.000 вработени, тоа статистиката наша не го зема во предвид. Туку зема една и една гранка и на пола го дели. И ако земете реално, просечната плата, нето плата во Македонија не е поголема од 19.000 денари. Ама тоа е, значи, не е тоа поентата на муабетот. Воопшто, нивото на платите е ниско. По ова сега што денес се коментира во печатените медиуми за тоа колку, каква е структурата на вработени според висината на платите, значи, во преработувачката индустрија, помалку од 20.000 денари нето примаат 82% од вработените, а преработувачката индустрија вработува 130.000. Така што жална е ситуацијата дека во Македонија на работниците многу им значи и овие 8400 денари, при тоа да бидеме докрај прецизни, да кажеме дека тоа е минималниот износ на регресот за годишен одмор, така? Но од колку, значи, парат, од кој, парат, од кој парат, од иднос... Самата не го плаќа тоа.
Така, тоа е сосем, тоа е сосем прашање за тоа што не дека тоа не е, не е нешто што важи за јавниот сектор. Да, значи јас прво би сакал да нагласам дека се согласувам дека сите работодавачи не се исти, дефинитивно. Значи и сме слушале за примери на работодавачи кои првиот приоритет им било исплатата на плата на работниците. Второ, кои земале кредити само за да исплатат плата на работници. Ама да не негираме дека има и поинакви работодавачи кои гледаат да се збогатат на грбот на работниците. Значи, не да имат пристоен живот, да се збогатат, да се луксузираат на грбот на работниците. Околу К15 и колку, значи, треба веројатно малку и да зборуваме со проценти. Колкав процент од фирмите се име вистински финансиски проблем да исплакеат К15? Ако е тоа 10%, поинаква е... поинаков ќе биде муаветот, отколку ако тоа е 90%. Дали имате увид колкав е процентот? Ако е 90%, не знам. Значи, треба да се излези со тој податок. Значи, многу лесно може да, да се види како... тоа. Бидејќи, само, сакам да контекстуализирам во каква ситуација се случува ова барање за намалување, за укинување на задолжителноста на исплата на К15 во приватен сектор. Значи, контекстот е, се намали стапката за персонален данок, се намалија стапките на придонесите од плата. Значи, и сега, од таа разлика која испадна, тоа не отиде на зголемување на нето платата на работниците, туку отиде во профитот на газдите. Понатаму, за разлика од јавниот сектор, во приватниот сектор постои преангажираност. Значи, во јавниот сектор, во делови, има превработеност. На едно место, 5 души се ставени во јавна администрација. Во приватен сектор, еден работник работи за 1,5 работник, за 2 работници. И сега, значи, наместо да му исплатите на тој човек, т.е. да исплатите две плати, исплакјате една плата, а тој ви работи за 2. И сега, мене природно ми се поставува прашањето. Колку малку е доволно малку? Колку малку обврски треба да имаат работодавачите за да може да се рече дека ете доволно малку? Значи, и пак е поставам прашање. Колкав процент од фирмите имаат реални проблеми, значи, се пред затворање на фирмата, бидејќи морале да исплатат К15, ако е 10%, тогаш дали вреди да се притиска, ако е 90%, тогаш да звониме на аларм, Македонија е во сериозна економска криза. Да, верувам, вие може да ги знаете овие одговори. Вака, значи, прашањата као К15, висина на плати, минимална плата, висина на придонеси, се економски категории. Ние градиме пазарно стопанство, значи, овде не станува збор за, ајде, ние ќе се договараме сега колку ќе земеме. Значи, тоа е на база некои пресметки. Мора да се има упреди прво дека понудата и поборувачка работна сила се пазарни категории. Значи, мора да ги имаме предвид. Второ, платата мора да биде резултат на продуктивноста на самата компанија, на профитабилноста колку остварува и на меѓународна конкуренција. Вие знаете, во текстилството на нас не ни се е конкуренција Германија и Полска и Чешка или да речеме Словенија која веќе има 10 пати поголеми плати од нас, ни се е конкуренција Бангладеш, Пакистан, Индонезија кои има 30 до 40 долари. Тоа значи меѓународен пазар. Значи, ние мора да ги имаме во предвид резултати. Значи, платата мора да дојде на база на резултатот на компанијата, не може да дојде на база на желбите на некого. На крајот на крајот и државата го ги прави тие математики, Савелски го спомна, намалувањето на персоналниот данок. Стапката се намали, но предходно на овие надоместоци на работниците не се плаќаше персонален данок, сега се плаќа, значи основицата се зголеми. Потоа со реформата бруто плата, вие знаете, се укина храната и превозот. Но тие влегува во платата и на ни се плаќа 48% давачки. Значи, основиците се зголемија. Се се тоа математики, тоа мора да се дискутира. Ние, и пак ќе повторам, не зборуваме за укинување на правото. Зборуваме за тоа, кај што навистина имаме проблеми, тоа право да... Меѓутоа, да имате ли увид каде има проблеми? Затоа што... Имаме, знаете, тоа, 90%, тоа се компаниите кои имат плати помали од 50% од просекот од републиката.
Тоа, тој критериум беше земен во предвиди кога се донесуваше законот за минимална плата и тогаш за овие компании се даде преоден период. Владата беше тогаш свесна дека ако нема преоден период, тоа ќе значи 20 до 30 000 работници напуштени од државата. Некои држави направија таква грешка. Значи ние ајде сега ќе се договараме за висината минимална плата, ако предвидиме некој многу високо ниво, компаниите со таа продуктивност не може да го издржат, единствено што може да направи да ги напушта тие работници што ги имат. И што ќе направиме? Од 27 или 30% ќе идеме на 40% невработени. Значи тоа се економски категории и мора така да се гледа. Меѓутоа од друга страна К15 во разговорот со вас и вие ми посочивте во време на Југославија го давале фирмите кои остварувале приходи. Дали сега може да се каже дека К15 ќе го исплаќаат сите оние што во листата на најуспешни компании, први 100, 200, 300, значи дали ќе се направи еден регистар на фирми кои можат, кои не можат, согласно нивните завршни пресметки? Тоа ќе биде основата на нашите идни преговори. Значи да изнајдеме такви економски категории кои се јасни и недвосмислени, како вие што рековте добивката, но не се работи само за добивката, а може компанија да покаже добивка, но да таа да има толку големи ненаплатени побарувања да таа не може платата да исплати. Значи и ликвидноста треба да земе во предвид. Или има поголеми нарушувања на производниот процес, репроматериалите ги нема, два месеци не земале плата, а сега ние зборуваме за К15. Сето тоа може да се стави на хартија. Господине Кучикова рекоа ликвидност, оно со што се соочуваат македонските фирми е да не може да наплатат. И сега од една страна што велите вие ќе треба да даваат, можеби да зголемат плата, да даваат К15. Се води како фирма со добивка, а не може тоа да го наплати. И за тоа пак е виновна во најголем дел и државата, па нели како викат, не дај Боже да треба да те плати државата, прашање кога ќе ти ги плати парите. Значи отоѓај попи од држава не може лесно да се добие. Само ако не се принудени. Но им доаѓа и на нив едно време кое морат и тие да плаќаат. Нерадоно ќе плаќаат сите. Малку пред малку го со внимание го следев мојот соговорник, представник на синдикатите, така беше секретар, кој што беше многу искрен и зборува токму со жаргонот на нашите вработени. Јас газда работам за двајца вработени. Јас тогаш го прашувам мојот работник, во кое работно место и во кое време беше на второто работно место? Дали во оквир на тие 8 часа? Значи, што станува збор? Станува збор за една категорија на работници кои што навистина се ефикасни. Значи, се мери ефикасноста нивна. Не дека тој работи за двајца. Тој, значи, тој се мери со некого кој што не е ефикасен. И ради таквите работници, кои што сакат по една урамниловка, да се урамнат со сите, да примаат на некој начин да им гарантира државата дека ќе примаат исто. Значи, тука ние како стопанственици не се согласуваме. Значи тие работници, не дека работи за двајца, тој работи толку колку што може, односно колку што сака и е ефикасен при таа работа што го изведува и затоа компанијата не сака тој работник да го изгуби. Добива ли награда, е прашањето. Во тој случај, тој работник нема ние да го третираме исто како некој што сака на некој начин држава да го сочува мирот во куќата и ајде сите, еве државата ви дава на поклон со еден прост закон кој што мора да го применувате вие, но не јас и да се бориме околу тоа работници и работодавачи. Нас не мери пазарот. Немаме ние што. А че, ако не чиниме како гази, еве ви други компании. Ако не ми чиниме работникот, еве ми пазар на труд. Но што ќе најдам тамо? Ќе изгубам еден во кој што сум вложил. Значи, нерадо ние го правиме тоа. Но сепак сакаме да го стимулираме оној кој што наистина вреди. А се вратиме и на темата што вие го поставивте. Дали е ликвидноста или неликвидноста во нашите компании честа појава? Да, во последно време е појава тоа и тоа сме го кажале неколку пати гласно и до владата, која што е најголемиот виновник за таа работа, оти нема друг начин како тоа да се гледа, затоа што има една проста причина. Во нашата држава е најголемиот работодавач во земјава. Значи, работодавач за кој што работаат не само работници нивни, администрација нивна, туку и ние како компанија. И при тоа не ги добиваме и ние на време тие пари што ги заслужуваме. А данокот го плаќате? Данокот го плаќаме, дури згора на тоа, ако не сме послушни и глоби. Продолжуваме со дебатата веднаш по рекламите. Јас сметам дека оваа страна остана вака неодговорено на некои работи и се враќаме веднаш во студиото.
Продолжуваме со дебатата за К-15. Мене ми се наметнува прашањето дали ова само ќе остане име и асоциација на К-15, што ги правеа и ги прават се што ние скечеви како сатира на состојбите во Македонија и ќе биде синоним за една несолена шега или навистина ќе биде, ако гледаме од времето на Југославија, може било шифра под која се исплакале овие средства која било преминувана во тоа време. Меѓутоа, Здравко, она прашање што и вие го наметнавте, господинот Мендереску го одговараше во однос на ликвидноста и палењето на алармот, ако видиме дека повеќето фирми се неликвидни да го исплатат тоа средство, значи имаме сериозен проблем. Од друга страна, и вие како синдикалци, меѓутоа и како движење, еве можам да речем и како движење Ленко, често пати ви гледаме и како протестирате и како барате работнички права. Зошто и можете ли да го направите тоа заедно со синдикатот или сметате дека синдикатот води повеќе политика отколку борба за работнички права, па затоа е се доведени работниците до ова дереќе што се вели каде што се сега? Да, во однос на ликвидност на фирмите, значи нашиот впечаток е дека далеку помал број на фирми во Македонија имаат проблем со ликвидноста од она што се остава впечаток од страна на работодавачите дека е така. Бидејќи нашите работодавачи, ај во Македонија што се жалат сите работници на екзистенција, кај нас во Македонија нетипично за работодавачите и работодавачите се жалат дека не може да врзат крај со крај, а многу често се случува да ги гледаме со луди возила како возат низ градови и слично. Така што за разлика од другите работодавачи во другите земји кои сакаат да покажат економска моќ, кај нас работодавачите сакаат да ги жалиме и дури повикаја на солидарност организација на работодавачите, народот да се и работниците да се солидаризираат со нив. А каде е солидарноста со работниците со нивното неможење да врзат крај со крај? Значи, тука имаме сериозно едно прашање околу синдикалното движење во Македонија. Значи, ете, јас сум секретар на мултиетничкиот синдикат за образование, кој е дел на сојузот на синдикатите на Македонија, макар што нашиот председател Живко Митревски нас не стави во мирување поради премногу зборување, особено од страна на, на секретарот на организацијата, на синдикатот. Значи, левичарското движење Солидарност и движењето за социјална правда Ленка се дел од синдикалната повелба во која членуваат и неколку синдикати, значи новинарскиот синдикат, синдикатот за култура, дипломатскиот синдикат, синдикатот на УПОС и овие синдикати за 1 мај организираа протест за барање на против намалувањето на работничките права. Така што кога ќе видите компаративно во на Балканот, освен во Грција, на 1 мај само во Македонија синдикати излегуваат на протест на 1 мај, а не само на дефилеа, маршеви и слично. Така што се раѓа едно ново синдикално движење, особено јас би сакал да ги пофалам од синдикатите. Внатре во сојузот на синдикати се јавува едно ново. Не само во сојуз на синдикати, туку надвор од сојуз на синдикати се раѓаат нови синдикати кои навистина се посветени на борбата за работнички права и особено би сакал да ги пофалам синдикатот за култура кој сметам дека доста добро работат и посветено. Меѓутоа, Здравко, тие еве не учествуваат во вакви преговори кои ќе треба да се подпише нешто битно за сите работници, сепак тоа е во рацете на сојузот на синдикати. Кај нас имаме репрезентативните се. Имаме малку проблем со репрезентативноста. Многу често, значи се злоупотребува репрезентативноста, се оди со одредена бројка и се тврди дека сите останати синдикати кои не се репрезентативни или не можат поради процедурите во Министерство за труд и социјална политика да станат репрезентативни, не смеат ниту збор да кажат околу работничките права. А пак, оние што се овластени да ги бранат работничките права, имаат разбирање за барањата на работодавачите, за владините политики, а немаат никакво разбирање за маките на работници. Се чувствувате ли вие дека еве сега нема кој да ги избутка барањата на работниците во вакви услови? Се преговара, дојде на маса и едно прашање за К-15, да речеме, кај што сепак преговараче господинот Живко, кој е представник на сојузот на синдикатите. Синдикатите мора да бидат демократска институција и според законот за работни односи и според општото работничко движење и организирање. Дали синдикатите кои преговараат
со работодавачите во врска со регресот на годишен одмор, го прашале своето членство. Дали тие се согласуваат да се солидаризираат со работодавачите или бараат работодавачите да се солидаризираат со нив? Веројатно за Марија е прашањето повеќе отколку за мене. Не, мислам, недвојбено, значи, преговорите сепак остануваат на репрезентативните социјални партнери и во рамки на Сојузот на синдикатите, конкретно за ова прашање, бидејќи зборуваме за општиот колективен сектор, договор за приватниот сектор од областта на стопанството, така? И подписници на истиот се Организацијата на работодавачи на Македонија и Сојузот на синдикатите на Македонија како репрезентативни партнери од приватниот сектор. Во рамки на Сојузот на синдикатите на Македонија во овие преговори учествуваат синдикатите само од приватниот сектор. И се разбира дека држи ова тезата на Здравко дека ние како за представници на одредена категорија на вработени би требало се разбира да ги представуваме интересите на тие вработени и нормално е да се има тој став дека ние би требало да ги прашаме нашите членови дали се согласуваат со меѓутоа не треба да се заборави дека сепак значи една е прашањето за состојбата во синдикалното движење во Македонија воопшто, друго е прашањето на тоа како делува едно левичарско движење, а како делува еден синдикат. Ме разбирате, сепак во нашите програми за делување, во нашите статути, во описот и попис на работни задачи има малку различни. Добро, меѓутоа, ако чувствуваат работниците дека синдикатот не е нивни адекватен репрезент или дека се доближува на политиката на владата, наместо да се доближува на нивните барања, тогаш нормално е да произлезат и вакви движења. Нормално е, ама да не ги побркаме лончињата. Значи, ние како синдикат заедно и во соработка со левичарските движења, значи може да работиме на одредени прашања и за одредени, а притоа пак останува и нашето синдикално и на левичарските движења како ние како синдикални организации, движењата како едно помасовно, поотворена ова категорија, так, односно платформа на која што се приклучуваат различни. Тоа се сепак малку поразлични. Меѓутоа, што со оние фирми кои не се дел од синдикатот? Е, сега, што таму, со оние фирми дали воопшто може да се разговара за ова? И видете, по сила на закон, односно со измените на законот за работни односи од 2011 година, нели општите колективни договори и за приватниот и за јавниот сектор станаа задолжителни за сите работодавачи без оглед дали се членови на организацијата или не се. И поединечни одважи за работници кои се членови на синдикат и кои не се членови. И кои не се, апсолутно, и воопшто на ниво на работодавач. Значи не ги дели работници. Колективен договор, тој важи за сите вработени. Да. Без оглед што прагот на репрезентативност е на пример 20% за кај работодавачот. Меѓутоа ова е направено сигурно од едни прагматични причини. Во кај нас во Македонија сепак ние од синдикатот се разбира бевме задоволни од едно вакво решение кое што на некој начин нуди по-големо изедначување на положбата помеѓу вработените во Македонија. Меѓутоа, од друга страна, вие имате ситуација дека во не само заради тоа што не е подпишан општ колективен договор за јавниот сектор, во подолг период на време во приватниот сектор без оглед и кога не беше оваа регулатива во општиот колективен договор имавме мора да прикажеме имавме ред фирми кај што регрес за годишен одмор се исплаќаше и тоа се исплаќаше и во посериозни големини од ова што сега е предвидено. Дали тоа остана како традиција во тие фирми од минатото, дали тоа беше еден начин да се покријат некои други прави
прашање од страна работодавачите не е важно. Меѓутоа, а во јавниот сектор тоа ми е и наредно да. Во јавниот сектор такво нешто никогаш немаш. Тоа е она на што вие реагиравте уште минатата година како работодавачи, зошто да бидат опфатени само приватните фирми? Зошто јавната администрација, односно државата, тоа да не го прави, а го бара од вас работодавачите да го направите? Па знаете, ако ги земете во предвид сите закони кои се донесени, а ги тангираат работните односи во Република Македонија, ќе видите дека и со закони за државни службеници и така натаму, дека имаме двојбеност во примената на работните односи. Значи, иако постои закон за работни односи кој треба да е лек специјалис, важи за сите работници во Македонија, со другите посебни закони, работници од јавниот сектор има сасвим други регулација во поглед на наградувањето, отказ од работа и така натаму и така натаму, што мислам дека не е вред. Ние мораме да барем основните права од работни односи да ги регулираме со закон за работни односи и да важат за сите. Сакам само да спомнам околу ова социјалниот диалог. Значи прво, според вас ќе се наведам тука малку. Да. Дали не се сомневате дека тука малку има затаено синдикатот? Зашто така се однесува комотно владата со двојни аршини? Јас знам дека преговорите за обшти колективен договор за јавниот сектор траат и дека преговара веќе подолго време, долго, никако, дури некои наши членки и членови на управниот одбор на организација работодавачи велат, ние ќе ставиме мораториум на нашиот обшти колективен договор додека владата не го согласи. Значи, зошто ние да го согласуваме и даваме поголеми права од законот за работни односи, а од друга страна јавниот сектор иземе од тоа. Да, Маре, што држи логика. Да, но морате да имате во предвид, значи, затоа и толку тешко тоа преговарање и социјалниот диалог. Иако на Запад се изгледа дека е многу лесно, но ти има 100 годишна традиција во социјалниот диалог, а не имаме многу мала традиција. Затоа што сите поаѓаме од некој си посебен интерес, ние као работодавачи од нашиот интерес да стварваме профит, да развиваме и така натаму, а работниците од интересот да се бидат подобро платени за својот работа. Но од друга страна, ние имаме и заеднички интерес да ја градиме компанијата, да иде напред, да вложуваме и во инфраструктура и во механизација и така натаму, да ја задржиме нашата конкурентност на светскиот пазар, да останат и работни места и да отвараме нови. Со оглед на тоа дека долго траат овие преговори за јавниот сектор, видете, мислам дека преговорите за јавниот сектор се во на некој начин во ќорсок, бидејќи тие не само што долго траат, туку се среќаваат, не знам, еднаш годишно, па се уште ништо не е решено. Арно, ама да се подсетиме и на другите факти. Најниската плата, оваа која што имаме, минималната, се извинувам, минималната плата која што е со закон одредена, фактички ви важи само во приватниот сектор. Бидејќи, иако е таа минимална плата за цела држава, ако го погледнеме најнискиот прак на кој што мора да се платјат придонесите, кој што е 50% од просечната бруто плата во државата, тој фактички изнесува 15.000 и неколку денари. Од тие 15.000 и неколку денари бруто која ќе се издваат придонесите, останува 11.000. 11.000 денари како нето плата, која што би фактички ставот на синдикатот беше дека да нема двоен аршин, да биде минималниот праг за плаќање на придонеси, да биде верифициран како минимална плата во државата. Една големина ја интересира државата за да ги прибере придонесите, а друга големина е колку ќе заработи работникот. И кога важеше овие 15.000 бруто како најниска основица за придонеси, ние воведовме 8.050 денари минимална плата, на која што работникот кој што ја остварува само минимална плата, работодавецот мора да му доплаќа по високи износи за придонеси, и таа минимална плата е фактички многу повеќе оптоварена во проценти со давање. Логично би било да ја добие работникот по добрата плата, а работодавецот точно да така. Плаке по малку давачки. Јас се сеќавам многу добро кога, бидејќи синдикатот повеќе од 20 години се бореше за остварување на, односно за утврдување на износот на минимална плата во државата, и секогаш беше во таа борба најголем проблем беше јавниот сектор. Платите кои што се исплаќаат од буџетот. И секогаш важеше тезата дека не може буџетот да поднесе одредена големина која што сите во оваа држава имаше согласност исто и меѓу работодавачите и синдикатот, требаше да биде како некоја минимална плата.
тогаш се одбиваше утврдување на минимална плата во една големина пристојна као сега, да речеме 100 евра, зборувам за пред 15 години. Од прости причини што се кажуваше дека буџетот тоа не може да го издржи. Денес имате ситуација да во целиот јавен сектор, во се што се испаќа од буџетот, немате пониска плата од 11.000 денари. А во целиот приватен сектор важи минималната плата, која што пак оваа година е покачена. Да, меѓутоа и владата како мерка е, може, популистичка најави, како таа ќе ги стимулира неизините вработени, односно вработените во администрацијата. Ние сега тука разговараме за К15 во приватниот сектор, а таму веќе се најави дека ќе добијат одредени стимулации. Сметате ли дека државата вака за една мајка за други макија? Вас ветира да влезете повторно во предоговори со синдикатот, а од друга страна носи едни популистички мерки за стимулација на администрацијата, која што за жал е во толку голем број што го оптоварува буџетот и наместо да се пренасочи кон вреднување на трудот, поттекнување на пазарно општество, правилна верификација на трудот, одиме кон еден друг правец. За жал, станува збор за една политика која што поодамна се води од страна на актуелната власт, а тоа е на некој начин клиентизацијата со општеството. Јас би рекол сега пошироко одам, не само со одредени компании, туку и со одредени социјални категории. За жал, јас сметам дека нереално се овие мерки и не се продуктивни на крај на краиштата. И мора да укажеме, и порано сме укажувале, но не одамна Стопанската комуна Северозападна Македонија излезе преку новиот председател што беше избран со мерка, која што го ограничува таквото однесување во вакви ситуации, кои што се симптоматични. Зошто баш сега таа испаѓа со некои мерки, а при тоа немаме основа, реална основа, каде што нашето стопанство оди напред, па има средства со кои што може, еве една непродуктивна гранка за која што ја сметаме ние администрацијата и која што важи за многу бројна, не само за нас стопанствениците, туку и за надворешниот фактор, да воведе такви мерки кои што се нереални. Не би рекол неприродни, пошто и тој збор држи, но нереални пред се. Од друга страна, јас му нудам еден пакт на синдикалците, на синдикатот, како работодавач. Дајте вие и ние заедно, нека не не учи нас државата која што не знае ништо прво за себе, треба да учи нешто од нас таа, треба што повеќе луѓе од стопанството да одат во тие структури и да ја кажем на политиката кај е местото, да ја упатиме во парламентот, да донесува закони не како што нив дневно политички им одговара, туку закони кои што се верифицирани во светот. И дај ние да направиме нешто заеднички, пошто таа мерка не ни ја прифати на нас владата, затоа што е непопуларна за одредени гранки, затоа што навистина ќе станат неконкурентни, да, денеска се неконкурентни, но ќе се изборат за пазар. Нема друга алтернатива. А зборот ми е да го покачиме минималната плата. Не да зборуваме за категорија која што треба да биде како стимулација. Точно. Не да биде субститут К15 за да тој преживе. Значи, зборуваме за сосема нешто што не е логично. И тој пакт би бил многу природен меѓу нас и вас. Абсолютно. А при тоа да немаме медијација влада и држава која што многу... Абсолютно се согласувам, без оглед на тоа што ова... немаме се уште ни култура, ни традиција на диалог. Да го покачиме. Не вештачки, Арно, ама... А држава да таму упосто да им расте... Сите знаеме, и ако сум јас представник на синдикатот, меѓутоа сум представник по сила, мислам, по таква ми била среќата, цело време работам во синдикат кој што е од производството, од тешката индустрија, од приватниот сектор. Ние велиме, бидете ви синдикат, но соработувате со нас, не со владата. Па со кој друг? Немаме со кој друг ние да соработуваме, освен со вас. Се уште не гледам таква добра соработа. Повеќе ми соработувате со владата.
се обидувам. Добро, вие ме вие ми зборувате со друга личност, вие ми зборувате за политиката на сојузот со синдикати, а јас пак не можам да избегам од тоа да настапувам од името на синдикатот кој го представувам, за индустрија, енергетика и рударство, кој што сметам дека е, односно барем се обидува да биде еден навистина конструктивен партнер во социјалниот диалог и кој што никогаш не може да се оддалечи од тоа што е економска реалност, бидејќи економската реалност е крајната реалност, не може од тоа да се избега. Може еднократно да правиме гимнастики вакви и онакви, на крај резултатот ако предвидуваме однапред каков е, зошто тоа би го правеле, така? Нема друг интерес и на синдикатот освен успешност на фирмата, а работодавач ние многу го персонализираме поимот работодавач, па секогаш го врзуваме со личност. Работодавач е фирмата. Така. И ако не е добро за фирмата, не може да биде добро за работниците вработени во таа фирма. Тогаш е тоа поразително. Арно, ама висината на платите. Погледнете, во сите вестници ќе прочитате дека во Македонија од регионот имаме најниски плати. Во Србија, не знам, 400... Малко, да, меѓутоа, во тие 410 или 20 евра просечна нето плата во Србија не влегуваат храната и превозот, што кај нас по сила на закон влегоја. Значи, тие имаат се уште право на дополнителни, така што тој просек е реално поголем. Колку се реални тие просеци, веќе претходно напоменав. Арно, ама уште од времето на поранешна Југославија, некогаш сите се чудевме како може во една иста држава, во Словенија да бидат платите толкави, во Македонија толкави, и тогаш беше различно. Меѓутоа се надам дека и ова прашање ќе се најде сега на овие преговори? За минималната плата не. Не. Минималната плата се решава со закон, а не со општ колективен договор. Тоа. Јас вака предлагам уште една пауза за реклами и да одиме во завршница за да видиме точно од утре, зашто и утре се најавени, колку што знам, преговори или до крајот на неделава, што точно може да се дефинира како заедничка основа за наоѓање излез од ова. Ке добијат ли работниците од приватниот сектор К15 годинава или не? Тоа е прашање за кое што се дискутира во текот на оваа недела. И еве, имаме уште многу кратко време за да видиме дали се доближуваат ставовите и дали е можно да се да добијат и да или да се укине. Знаете, кога ќе се каже да се укине, тоа реков еднаш стикнато право многу страшно звучи. Има ли можност, еве, барем во оваа дебата во завршница да кажете кои се точките позитивни што може би ќе значат бар за некои работници кај тоа? Значи, основа за позитивните точки и за оптимизмот е тоа што ние веќе имаме искуство од преговарање. Значи, ние како социјални партнери доволно се почитуваме и досега докажавме за неколку законски прописи дека знаеме да наоѓаме компромис. Се сложуваме околу тоа дека не станува збор за укинување. Значи, во никој случај на правото на КПТ не станува збор за тоа да ги земеме во предвид спецификите на гранките. Дали може за секоја гранка да се определи таа висина, бидејќи гранките се навистина различни по богатството, или да се направи другата варијанта, некои критериуми за компаниите кои имаат економски проблеми, кои се неликвидни, кои не исплаќаат плата, кои се нерентабилни и така натаму, да може за таа календарска година, кај кој се утврди тоа врз база на финански податоци, да се ослободи од плаќање на К15. Дали вие, како синдикат, со ова би се служили и можно е ова да биде компромисот? Верувам дека се ова како право ќе остане секако. Јас повеќе сум загрижена декември која ќе дојде, што ќе биде предмет на разговор. Сега во овој момент верувам дека како право ќе остане. Компромисот е отприлика веќе тука некаде. Декември е време за исплата? Не, декември е за исплата. Во текот на овие 6 месеци веќе јас знам многу примери каде што или е исплатено или веќе почнало да се исплаќа, бидејќи и некои фирми
фирми и на рати го исплаќаат. Меѓутоа, зборот ми е, значи, како право, цврсто верувам дека ќе остане. Модалитетите сигурно нема да значат негово укинување, а блиску сме до договор. Што се однесува до она што ми го понуди господинот Кучи, јас на вистина би сакала да го злоупотребам и да се повикам на неговата понуда. Употребете го? Да. Заедно да настапите во интерес пред државата да настапите заедно. Државата е трет партнер. Третиот партнер. Покрај нас, синдикати и работодавачите и државата да учествува. Господине Кучи, вие ке исплатите и понатаму К15 и мислите ли дека нема да се злоупотреба од одредени работодавачи? Не, нема да чекаме толку големо време за да се договараме и одговараме. Ако мене ми значат нешто мој да вработи, значи сега пред уште некој ден ќе имаме рамазан, па даваме одреден стимул на нашите вработени. Тука генерално, значи и тие што чинат помалку или повеќе, значи сите чинат, но кои што се малку поефективни или понеефективни, значи има уравниловка тука, има уравниловка и за едниот бајрам, но за вториот бајрам веќе нешто даваме екстра. Значи, така да нема да очекуваме некоја гарнитура владина, не знам што да ни укаже што и како треба ние да се однесуваме со нашите вработени, но секако ќе се држиме во рамките на она што ќе биде како закон. При тоа ќе се трудиме заеднички да изнајдеме решение не компромисни, туку реално, тие што ги нуди пазарот. Значи, тие што се пазарно прифатливи решенија. Здравко, ако не се укине К15, останува можноста на работодавачите да го злоупотребат, па да им скинат од платата повторно, па да им додадат или да ги тераат да ги враќат. Како ќе добиеме гаранција дека ова нема да се случи? Тоа е болното прашање, кое што може да се дефинира и во овие преговори. И се надевам дека ќе се дефинира. Значи, треба наша позиција е да се прогласи на рат мораториум во преговорите, да се почека барем нормалниот рок од декември, каде што ќе се преговара за нов колективен договор, а во меѓувреме синдикатот као целина да преговара за воведување на К15 и во јавниот сектор. А второ, секогаш пречка за злоупотребите од страна на работодавачите е организирањето од страна на работниците. Значи, работниците не смеат да само да молчат и само да мрчат на страна. Туку треба да се организираат, ако не им чинат постојните синдикати, да ги сменат тие што се во раководството или да формираат нови синдикати нивни и да се борат за своите работнички права. Бидејќи, права не даваат, права се бранат и се земаат само ако цврсто се стои. Ви благодарам на сите што бевте гости на оваа дебата и за мене мислам дека и гледачите ќе оценат дека е доста корисна. На едно вакво прашање често пати не се прават вакви дебати и затоа ми е драго што во ваков состав вечерва бевте во топ тема. А вам почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на Телма.